Додека дел од политичкиот врв во Софија агресивно се залага за прифаќање на сите бугарски услови од заедничката македонско-бугарска комисија која ги чешла разликите во историските учебници, македонските власти се задоволуваат со испраќање на дипломатски пораки за соработка и добро соседство. Бугарскиот вице-премиер Каракачанов предничи во заканите дека Македонија нема да влезе во ЕУ и НАТО доколку продолжи да ги брани својот јазик и историја, но не е само тој. Исти или слични пораки упатија и шефицата на дипломатијата, двајца бугарски европратеници и други политичари, чии што глас се слуша не само во Бугарија, току и во рамките на ЕУ и НАТО. Бугарските експерти во комисијата исто така се залагаат за ревизија по бугарски теки, тоа прилично успешно, доколку се суди според нивните изјави дека македонската страна прифатила оти царот само или припаѓа на бугарската историја, исто како и Григор Прличев, браќата Кирил и Методи и така натаму. Македонските представници пак или не се изјаснуваат или тоа го прават многу внимателно, бидејќи како што велат не сакале да наседнуваат на провокации од поединци кои собираат политички поени. Експертите кои не се дел од комисијата меѓутоа многу послободно ги изнесуваат сопствените гледишта. Во времето на цар Самуил не постоела држава под името Бугарија. Нито Самуил бил бугарин, нито неговото царство било бугарско. Него го представуваат како дојденец од Ерменија, од некад од Мала Азија, од Израел. Меѓутоа, се знае неговото потекло. Тој е роден во село Герман на Преспанското езеро. Извори од комисијата признаваат дека со Бугарија била постигната согласност дека имаат подеднакво право врз делото на Григор Прличев, дека е договорено заедничко празнување на Кирил и Методи, но за Самуил само е начелно договорено дека е потребна реконструкција на неговиот лик и дело. Шефот на комисијата Драге Георгиев потврдил дека е завршено со изнесувањето на забелешките за учебниците по историја за основно образование, но без да наведе детали околу содржината на тие забелешки. Неговиот колега Петар Тодоров пак вели дека е предложена изградба на меморијал во земјава кој ќе биде добра подлога за помирување на балканските соседи. Бугарските критики дека Македонија ја фалсификува историјата не се новост, но се засилија во последниот период, речиси истовремено со пораките од Атина дека македонската страна премногу си дозволувала со тоа што ја оставила отворена можноста македонските деца да добијат право да учат на мајчин јазик во училиштата во Грција.